Двајца жители на село Пласница го признаа убиството на 71-годишниот Риза А, за кое Секторот за внатрешни работи Битола поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство во Гостивар. Според информациите, кривичното дело се случило на 11 октомври 2014 година, а предметите со кои го извршиле убиството подоцна ги фрлиле во реката Треска. Првопријавениот живеел во истата куќа со жртвата и добро ги познавал приликите, за да на 11.10.2014 година, околу 20 часот и 30 минути, му предложи на второпријавениот да му помогне за да извршат кривично дело убиство врз неговиот дедо Риза А, појаснувајќи му го мотивот за самото убиство. Откако второпријавениот го прифатил предлогот, се упатиле према куќата на жртвата, каде од помошниот објект плевна, првопријавениот зел алат копач со дрвена рачка, додека второпријавениот зел дрвена рачка од секира. Двајцата осомничени во домот влегле преку терасната врата, каде маскирани се сокриле со намера да ја сочекаат жртвата. Додека се бореле второпријавениот и жртвата, од позади, првопријавениот со копачот го удрил оштетениот во грбот, пошто од ударот се свиткал, а второпријавениот повторно му се нафрлил, му ја одзел рачката од секирата и уште неколку пати го удрил во пределот на главата. Во истиот момент, првопријавениот со копачот го удрил оштетениот во пределот на главата, пошто паднал на подот, од телесните повреди на телото и главата на самото место спочинал. По добиеното оперативно сознание, на 10 февруари годинава, пријавените се приведени во полициската станица во Македонски Брод, каде го признаа убиството, од каде се предадени на судија, кој им одреди мерка притвор во траење од 30 дена.